кога поќе на некад, кад ми затреба нешто. Сви ги имам на Вибер, душа. Еве, ако сакаш сак да ти отвора, да ти показувам, ја броеви имам од сви тие луѓе. Сви су они добри с мене. Кад ги притреба нешто да дојдев у Македонија и да се возив, они мене ме тражив. И на крај бидна си таксист, гледаш колку си запечалиш, тој си е твое. И тако ли, душа. А све почна од тога електроинженера пропалога, што ништа не се деси. Значи, ја само што го заврши моју школичку за електроинженера прифатно, доле у Струга го беше завршила. Значи, сакаше да бидам факултетски образован. Гледам, сви таксисти имав по два-три факултета, машински има, кој има информатику, кој не знам што, викам, па дај бре, викам, и ја да будем нешто, ти иде тамо, викам, а дечко у Стругу, вика, Да, што и у Струга е многу добар факултетот. Да, што ги образувал. Да. Вика, како сакаш, на кој јазик сакаш да те образуе, вика, като ти идеш таму, вика, автобус те симне, вика, кој сака нека пуши цигаре, кој сака нека пие кафе, кој сака нека завршуе факултет, качуемо се назад и идемо. И ја тако, викам, с njega, с тој дете, му викам, слушај, Политичари. Да, викам, слушај, Мики, он добро дете тако беше, викам, може ли да ми направиш едну диплому? И он вика, како не, вика, тебе, вика, око кад те виду како струја да те ударила, вика, највише ми личиш за електроинженер. Викам, може, викам, тој па најубаво ќе ми биде. И овој сега те направил еден електроинженер, што е тој дечко образоваја луѓе. Више него Кирил и Методи, Климент и Наум не су образовале. Заедно.